Светлината на бадниковиот оган ги разгори желбите кај виничани за предстојната 2015 година, чија индивидуална различност се претопува во колективната, здравието пред се, а се останато во рамките на можностите. Посебна желба на сите да им пожелам среќни и новогодишни празници, да бидат здрави и живи. Најпрво среќа и здравје, па понатам. Па здравје, среќа, мир, спокојство во душата, тоа. Општина Виница веќе 7 години малското собирање го преточува и насочува кон една заедничка локација, площадот Ангел Винички, од кој практично започнува загревањето на пештерата за раѓањето Христово, а со тоа и прославата на празникот. Блага ракија, топол чај и грејано вино се служеше за сите кои се дел од оваа празнична увертира, а не изостана и делењето лепчиња со парички за кои се кријат три вредни награди од локалната самуправа во вредност од 6000, 3000 и 1500 денари. Подготовките за најсемејниот настан, бадниковата вечер, продолжија и денес во храмот Свети Архангел Михаил, каде се делеа бадниковите гранчиња и тука не изостана божикната награда. Храмот Свети Архангел Михаил секоја година традиционално на овој ден поделува бадникови гранчиња, снопче и колачиња. Во колаче, во едно од колачињата, за среќа на градот, има поставено сребрена паричка. Ќе видиме на кој ќе се падне и ќе биде најсрекниот граѓанин, мислиме, како во семејството. За нашите верници, деновите кои предстојат имаат сестрана придобивка и значење. Здрави да сме, живи, здрави. Ноќењата да се живи и здрави. Ве прават ли срекни овие празници, Божик? Што ви причинува вака најголемо задоволство? Од се, од убаво по убаво. Така, се собирате фамилијарно на заеднички ручек, сите заедно? Сите се собираме дома. Што најмногу ви исполнува овие денови? Што ви причинува посебно задоволство? Средбата со фамилијата, духовната, нели, возвишеност, веќе сите се чувствуваме празнично, духовно исполнети. Да сме живи и здрави, да има мир у фамилијата, на сите. Ако големите празници носат голема надеж, предстојните нови 360 денови нека бидат денови во кои очекувањата треба да бидат поголеми, грижите помали, радоста и среќата поприсутни.